Денес се одржува 11-та поред туристичко-гастрономска изложба на алтернативни форми на туризам. Не само во Гевгелија, туку за целиот регион во југоисточниот дел на Македонија и воопшто во Република Македонија. На денешниот ден, ова е 11-та поред изложба, нашите студенти на Факултетот за туризам и бизнес логистика, заедно со професорите и со работниците, покажа, изработи, и оно што го изработи, го покажа пред граѓаните на Гевгелија, меѓутоа имавме гости и од странство, од Република Бугарија. Така има е прилика во овој половина час да видат она што подготвија нашите студенти, меѓутоа истовремено и да се запознаат со спотот за туризам на општина Гевгелија, изработен од страна на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Исто така да ја проследат и нацрт, дел од нацрт верзијата за развој на туризмот во општина Гевгелија за периодот 19-24 година. Општина Гевгелија ни даде задача да изработиме таа стратегија, веќе Факултетот за туризам и бизнес логистика ја работи таа стратегија. Имавме можност преку професорката професор доктор Магдинчева да се запознаат присутните гевгеличани, меѓутоа и другите присутни на изложбата. Исто така денес е свечен чин и за нас, затоа што промовираме монографија 10 години Факултет за туризам и бизнес логистика. Промоцијата беше проследена и прифатена во најдобар ред од страна на присутите, почеми тоа имаме сега како печаток од промоцијата и стручното од страна на самите присутни кои ја разгледа монографијата. Станува збор за една скромна мала монографија, меѓутоа богата со содржини и активности, затоа што Факултетот за туризам и бизнес логистика во овие 10 години има направено многу резултати. Некаде имаме над 120-130 активности, што значи секој месец по некоја активност се случувале во овие 10 изминати години. Тука дадени се информации и за универзитетот, за актуелниот ректор, за првиот ректор, понатаму за актуелниот декан, за првиот декан на Факултетот за туризам и логистика, за вработените, за активностите што во текот на тие 10 години ги направиле студентите со помош на самите професори. Дадени се податоци и за признанија, награди што ги освоиле нашите студенти на домашни надпревари, меѓутоа и во странство. Дадени се податоци и за професионалната пракса во нашата држава и во странство. Дадени се податоци околу истражувачки проекти од страна на нашите професори, реализирани во соработка и со студенти. Дадени се податоци за меѓународната соработка, дадени се податоци за издавачката дејност на нашите колеги кои што во овие 10 години некад од нас 120 наслови издадени се учебници, понатаму монографи, скрипти, практикуми. Исто така дадено е и пресек, нели, и на работата на факултетот гледано по сите три места, значи Гевгелија, Штип и Скопје, и тоа за секоја година хронолошки. Од првата 2008-2009 година до 10-та година, од 17-18 година. Денеска имаше посетености од средношколци. Колку тие се беа заинтересирани, колку студентите се вклучија во организацијата на ова? Ви благодарам, точно. Ние впрочем во денешниот ден не само што го промовираме факултетот, туку правиме и промоција на Факултетот за туризам и бизнес логистика и воопшто на Универзитетот Гоце Делчев. Тука и деновите предходно имавме ние посета на повеќе средни училишта во регионот, така да истовремено во денешниот ден дојдоа во голем број ученици, средношколци, потенцијални наши студенти на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Имавме посебно катче каде што е промотивни одел, каде што може студентите да видат и да земат промотивен материјал за факултетот и за универзитетот истовремено и да ги видат признанија, награди што освоиле нашите студенти на различни натпревари во изминат период од 10 години. Посетата беше добра, ние сме задоволни од посетеноста на граѓанството и на учениците, потенцијални наши студенти. Се надеваме дека ќе на конкурсот кој ќе биде објавен, ќе се јават во број кој што цениме дека ќе биде добро за се да работи Факултетот за туризам и бизнес логистика овде во Гевгелија како наставен центар во полн погон. Исто така е интересно да се запомени во разговорот што го правевме со градоначалникот од Гевгелија и од Дојран. Планираме одредени активности кои што ќе бидат во правец на градба на вториот дел, значи на буквално целиот обект што ги има во овој наставен центар, да заличи во вистински смисла на зборот, да има и други студиски програми, да има да биде едукативен центар, да се воспостави соработка и со Република Грција, така да има перспективи. Се надевам дека и нашето раководство, ректоратот и сите, впрочем деканите, ќе најдеме заеднички јазик како да најдеме одредени начини за не само постечките студиски програми на Факултетот за туризам и бизнес логистика, да има и други програми, впрочем просторот е идеален, условите се супер во дел и со помош, нели, на
со заедничко разбирање, помош на локалната самоуправа. Се надевам дека тие меѓународни проекти ќе привлечат многу заинтересирани субјекти кои што ќе најдат интерес и факултетот за туризам и бизнес логистика во Гевгелија, Штип и во Скопје да има перспективи и да се пробие не само во Република Македонија, туку веќе тој етаблира и во соседството, меѓутоа и пошироко низ Европа и светот. Сара, кажи ми колку и на кој начин студентите денеска се вклучија во овој настан, односно во изложбата и подготовката на еден? Студентите на овој ден се приклучија по менторство на професорка доктор Марија Богдимчева Шопова. Имавме мала презентација на почетокот. За таа презентација се спомнуваше како да биде ова изложба, што треба да има на неа, како да традиционалната храна, обичаите традиционални, пијалкот и слично. Што правевте вие студентите и подготвувате храна? Да, секој студент посебно подготвуваше традиционална храна. Некои студентите донесоа предмети традиционални. Имавме спонзорство под предметите од Оаза гостилницата од Гјавото. Како се ти задоволен до сега од студирањето, речемо, од факултетот за туризам и бизнес логистика во смисла на оние практични активности кои што ви ги овозможуваат? Јас сум втора година бизнес логистика на таа насока. Па многу сум задоволна од овие настани. Имам повеќе изложби, на пример, нешто слично. Тој принесува претпоставувам повеќе за стекнување на подобри знаења. Точно, точно, да. Имаме некои од Еразмус патување во странство. И прекрасно е. Не представува проблем колку студенти имаме, но ефектот на студентите повеќе представува подобро квалитет.